Е, сек ми текна. Што направи синочка со сони топ женско? Не ме посетила. Ништо што направи. Ај, а што потенцијал имаше? Па ја тој ти зборувам. Еден потенцијал вредни, груди, една задница. Како може тако да бутнеш? Не пајде. Пајде, ама не ме слушаш кад ти зборувам. Значи, кажа, ти убаво, ке се дотераш како кум за на Кршчевку. Исто толку паре ке понесеш и ке купиш цвеќе. Ето и го зазнамо работу. Свете послушаваме околу цвеќе го зазнамо работу. Абе, како може да го зезнеш работа околу цвеќе? Ти што му купи, бе? Руже, карамфири, што? Не, вештачко. Абе, како вештачко цвеќе ке му носиш, бе? Како? Абе, вештачко цвеќе ни на гробишта не се носи више. Абе, па гледам на њума све вештачко. Вештачки груди, вештачки кукови, вештачки уста. Па викам, валјда, и цвеќе вештачко ќе му се свиѓа. А иначе грешка си да ти кажеш. Носи ви још на гробишто. Ја од таму го земам.